Графитите се уметничка форма во која што спаѓаат сите графички дела на нечија собственост. Графитите датираат уште од времето на Античка Грција и Римската империја. Во денешно време најчесто се користи боја како што се лименките со боја, спреовите и маркери. Во повеќето држави цртањето на графити на нечија собственост се смета за вандализам, без дозвола од собственикот. Понекогаш графитите се користат за објавување на политички пораки. За некои графитите се уметност, а за некои само вандализам. Сегашните графити, најчесто букви во тридимензионален облик со разни бои и подписи, така наречени тагови, потекнуваат од хип-хоп културата. Графити и графито потекнуваат од италијанскиот збор графијато, што значи ичкртано. Графити се применуваат во историјата на уметноста за уметнички дела создадени со гребење на надворешна површина. Со популярноста и легитимизирањето на графитите се дошло до некое ниво на комерцијализација. Во 2001 година компјутерскиот гигант IBM започнал рекламна кампања во Чикаго и Сан Франциско, во која биле вклучени луѓе кои на тротуарите со спреј го насликале символот на мирот, срце, пингвин, символот на Линукс и значат мир, љубов и Линукс. Во нашиот град графити можат да се забележат на повеќе локации. Една од локациите која привлече внимание на битолчани е зидот кај комплексот Шехерзада, кој го работи тимот на Hybrid Minds Crew, кој е составен од уметници од Битола кои што се активни 2 години, како поединци работеле повеќе од 10 години во областа на аудиовизуелните уметности. Главниот фокус има изработка на графити и мурали, но покрај тоа работат и на илустрација, анимација, графички дизајн и кинематографија. Овој пат во соработка со Општина Битола, а во рамки на Битфест го урбанизираат зидот кај Шехерзада. Битола мора да ја разубавиме, кога авангардниот стил ќе се надополни со градската архитектура. Се добива комбинација на современото и традиционалното. Следуваат убавите бои на црната подлога. На темното може да му се даде живот. Така младите уметници ќе дадат нови бои, шареноликост и живост на зидот, кај поранешната Шехерзада. И зидовите можат да бидат поубави во урбана Битола, истакнаа од Општина Битола. Следуваат уште неколку работни денови за зидот да го добие својот финален изглед, а ние ќе се потрудиме во едно од наредните изданија на Ритамот на градот да поразговараме со уметниците од Hybrid Minds Crew, кои придонесуваат Битола да добие модерен и урбан изглед.